На терените на Спортско-рекреативниот центар „Пониква“ на Осоговските планини денеска се одржа средба на спортистите од здруженијата на пензионери на Кавадарци, Кочани, Куманово и Прилеп. Средбата беше можност повеќе пензионерите спортисти да ја проверат својата подготвеност за претстојната Олимпијада на пензионерите, која на 2 септември ќе се одржи во Кочани. Домаќин на оваа прва средба беше Здружението на пензионери на Кочани. Иницијативата беше од сите четири здруженија. Сите имаа желба, таа четворка, Кочани, Кавадарци, Прилеп и Куманово, бидејќи и на другите полиња ние доста соработуваме, да, па и таа соработка на тие наши четири добри братски здруженија, да ја направиме и во спортот, на спортско поле. Прилеп и Куманово си имаат двомечи, спортски, како ние со Кавадарци, секоја година. Меѓутоа, поинтересно и поубаво е кога има поголема конкуренција, али не повеќе од четири, овај, здруженија, и затоа одлучивме на еден, овај, основачки, да речем, состанок во Прилеп, беме кај Кире, беме сите собрани претседатели на здруженијата и претседатели на комисиите за спорт и се договоривме да од оваа година сите у програмата си ставиме, да забележиме. Меѓу учесниците на средбата за прв пат учествуваа и претставници на Здружението на пензионерите од Прилеп. Покрај многуте содржини што ги имаме во здруженијата наши, на културен, на спортски план, меѓутоа ова денеска нешто друго е. Четирите града, како што реков другариве, Кавадарци, Прилеп, да речам, Куманово и Кочани, се договорија од различни четири града, од различни региони да формира некоја нова активност во здруженијата, да речам, во нашите четири здруженија, бидејќи ова досега не постоише, како што рекоа и тие, двомеч имавне, меѓутоа немавне вака, ваков четворо меч. Таа традиција веќе повише од 10 години. Кавадарци и Кочани се спортивни здруженија. Ние имаме соработка на сите полиња во дружењето на пензионерите, во спорт, во култура, во сите полиња што се ги практикуваме као здружение, сме многу блиски и многу добро соработуваме до сега. Пензионерите спортисти на Пониква се натпреваруваа во 11 спортски дисциплини, а настапија најдобрите спортисти кои се обезбедија места на регионалните спортски натпревари, кои во осум региони се одржаа во мај и јуни. Средбата на Пониква помина во знакот на дружење, пријателство и размена на искуства. Спортските резултати беа во втор план.